Парадата на гордоста Скопје 2019 ќе почне со собир од 11 часот кај паркот Жена Борец, а маршот почнува напладне. Учесниците од собранието ќе се упатат кон Школка во Градски парк, каде е предвидена програма со обраќање на локални и регионални активисти, претставници на институции, но и музичка програма. Организаторите велат дека по првата најава за Скопје Прайд се зголемил говорот на омраза. Сепак велат дека поддршката што ја добиле е посилна од омразата. Евидентни се обидите да се потцени можноста отворено да разговараме за хомофобијата, трансфобијата и бифобијата, кои носат до ситуации, не само до ситуации на нееднаквост, туку и го зголемуваат ризикот од насилство врз ЛГБТИ заедницата. Евидентно е исто така потценувањето на моќта на актот некој да застане исправено и да се бори за своите права. Организаторите очекуваат да учествуваат од 200 до 500 луѓе, што според нив е фантастична бројка за прв Прайд во Скопје. Нагласуваат дека имаат добра соработка со МВР, од каде што пак порачаа да ги преземат сите мерки за мирен ден. Министерството за внатрешни работи ги презема сите неопходни мерки за да се гарантира јавниот ред и мир на овој настан. Како впрочем за сите настани, Министерството за внатрешни работи досега покажа дека беспрекорно се организираат сите настани и ги уверуваме граѓаните дека и овој настан ќе бидат преземени сите неопходни мерки за да помине во најдобар ред. На 29 јуни во Скопје ќе се одржи контрапротест, односно како што е најавен граѓанско-верски настан за поддршка на традицијата, бракот и семејството, кој ќе почне од пред црквата Света Богородица, а ќе следува прошетка по скопските улици.